Наградата за жена предприемач во категоријата микрокомпании годинава ја доби Даниела Јосевски, собственичка и управителка на книговодственото биро Јосевски консалтинг од Кочани и дел од менаџерскиот тим на платформата за огласување marketplus.mk. Според подоците од Централниот регистер, таа исполнила најмногу од зададените критериуми за изборот. Наградата е доделена во рамки на вториот годишен самит на Национална платформа за женско предприемништво што се одржува во Скопје, а чиј организатор е Сдруженијето на бизнис жени во партнерство со Фондацијата за менаџмент и индустријско истражување и Сојузот на стопански комори на Македонија. Приказната за Јосевски консалтинг започнува пред 10 години, каде што започнавме двајца во мала канцеларија и со мал број на клиенти. Денес Јосевски консалтинг брои голем број на вработени и обслужува голем број на клиенти, кои што не само од Кочани, каде што се наоѓа нашата канцеларија, туку работиме со клиенти и од другите региони во земјата. Тимот на Јосевски консалтинг во соработка со програмерска компанија креираше и нов производ од областа на сметководството. Сакам да го споделам со вас. Се работи за Digital Hub, дигитална платформа за онлайн сметководство, која што има за цел со поврзување на програм за сметководство да ја олесни нашата работа дури до 70%. Веќе проектот е во завршна фаза, се склучуваат првите договори и официјално треба да започне со работа од нова година. На самитот на тема Инспиративна иднина, чија цел е зголемување на видливоста и профилот на националната платформа, како и придобивките што таа ги обезбедува за засегнатите страни и за женското предприемништво, доделени се и наградите за неуспешни предприемачки за 2022 година. На самитот се споделуваат најдобрите практики и идеи за промоција, развој и поддршка на женското предприемништво. Општина Кочани, како потписник на декларацијата за соработка со Националната платформа за женско предприемништво, во наредната година ќе ги проширува мерките и активностите преку проектот што го кофинансира Европската Унија. Со прибирањето на родот од земјоделските површини во атарот на селата Спанчево и Соколарци, на самиот крај е жетвата на оризот од овогодишната реколта во Кочанскиот регион. Остануваат сосема мали површини од кои доправа треба да се собере родот. Жетвените активности се реализираа во поволни временски услови, на суви земјоделски површини, а за разлика од претходните години, без врнежи и без присуство на вода во нивите. Тоа обезбеди пристап на комбајните и земјоделската механизација ефикасно да ја комплетираат жетвата. Приносот по хектар е нешто повисок од просечните 5,5 тони, а квалитетот на зрното е на слично ниво како и минатата година, што значи дека рандманот ќе биде под очекуваните 50%. Земјоделците истакнуваат дека негативно влијание врз вегетацијата на оризовото стебло во одделни региони од Кочанската котлина имало појавата на болести кај растенијето, како и неефикасноста на некои од препаратите за заштита од плевели. Дополнително, и тримесечниот период со надпросечно високи дневни температури во текот на летото имал свое влијание врз приносот. За земјоделците останува отворен проблемот со откупните цени, поради тоа што во зависност од сортата, откупно-преработвачките предпријатија исплаќаат просечно од 24 до 27 денари за килограм. На површините во Кочанско пролетва беа засеани околу 4000 хектари, од кои се очекува да се добијат над 23.000 тони оризова арпа. За Советот на општина Кочани предстои нова можност за самораспуштање, а на почетокот од идната година да има нов советнички состав. Откако на последната седница не беше прифатен предлогот на советникот Венко Крстевски самораспуштањето да биде доброволно, сега тоа може да биде законски, со оглед што во пропишаниот рок не се донесени програмите за развој на општината за периодот 2023-2025 година. Поради тоа што тие се главен услов за креирање на општинскиот буџет за наредната година, нивното неизгласување го спречува изготвувањето на главниот финансиски план на локалната самоуправа. Немањето буџет за новиот едногодишен период автоматски доведува до распуштање на Советот.
колку и да изгледа чудно и абсурдно, сепак неажурното и неодговорно однесување на комисиските тела на Советот може да биде причина за нови локални избори за нов советнички состав. Поводот за тоа е неизготвениот правилник за приоритетни инфраструктурни и комунални проекти, за кои советниците веќе дадоа поддршка пред една година, но комисијата што требаше да го подготви правилникот не ја завршила задачата. Неприфатливо е вака да изгледа развојна програма. Мислам дека и јавноста, и ние како советници треба да знаеме сетики каде ќе се трошат пари, бре луѓе. Не знам како да ви кажам. Ама да појдете во Гранапче некое по 3 пива да испиете, па ќе ви дадат пиво, нема да ви дадат кумулативна сметка. Не па камоли кога станува збор за големи суми и за работи кои што се навистина од јавен интерес. Многу несериозен пристап, многу несериозно креирање на програми. Значи, ние треба да крениме два прста, да ви одобриме како сакате вие да ги повторно, без било каков правилник. Значи, вие само да крениме два прста, па вие ќе му најдете чаре на парите, така ли? Има си комисија, сите членови на комисијата беа повикани. И ние ја одржавме правата. Правата се одржа, без вас се одржа. Вие... Па после тоа нема... Значи, сепак и градоначалникот си има своја програма по која треба да... кој ги има обеќано некои работи на граѓаните, затоа се и тој е градоначалник. Факт е дека имаме проблем со тој правилник, зборуваме за него веќе една година, точките не минат и повторно немаме правилник. И до кога? До кога? Јас ќе инсистирам, уште наредната недела, колегите што се во таа комисија да ја одржат таа седница, да се изготви тој правилник, за да можеме да ја одблокираме работата на Советот. Очигледно имаме блокада, ама ништо не презимаме во тој дел. Недонесениот правилник за приоритетни проекти е потврда колку надлежните тела во локалната самоуправа ја вршат работата за која добиваат месечен паушал. Законска обврска на Советот е дека развојните програми за буџетот за 2023 година требаше да бидат донесени до 15 ноември. Меѓутоа, бидејќи не се повеќето од нив донесено, да сега само една помина, јас апелирам оваа комисија уште во текот на оваа недела да биде свикана и во текот на наредната недела да се свика нова седница, за да може да поминат овие развојни програми, бидејќи без одобрение на развојните програми не може да оде ни буџетот. Иако законскиот рок за носење на програмите за развој на општината за идната година е веќе поминат, јасно е дека тие ќе мора да се усвојуваат со задоцнување. На тој начин ќе се избегне законското самораспуштање на Советот, откако за доброволното беше јасно дека нема да помине. Општина Виница го почна проектот за изградба на нови и санација на постојните улици во градот и дел од населените места, за што сопствениот буџет обезбеди 9 милиони денари. Во тек се градежни работи за пробивање и асфалтирање на 2 улици во селото Блатец, а од локалната самоуправа истакнаа дека активностите ќе продолжат и во Градец и Виница. Според изработениот проект, предвидено е да се изградат и реконструираат улици со вкупна должина од над 1 километар, при што приоритет е даден на улиците Ангел Винички и Кирил и Методий во Виница, како и по 2 сообраќајници во Блатец и Градец. Стариот и дотраен асфалт ќе се отстрани и ќе се постави нов асфалтен слој, а ќе се направи и нивелирање со постојните канализацијски шахти и капаци. Поради специфичноста на теренот во Блатец ќе се обезбеди соодветно одводнување со изградба на нов армирано-бетонски пропуст. За санација на оштетувањата на другите улици во општината пак обезбедени се 400 тони асфалтна маса со која ќе се изврши крпење на ударните дупки. Според подпишаниот договор со изведувачот Стоименов од Кочани, градежните активности треба да се комплетираат во рок од 2 месеци. Покрај реализацијата на тековниот проект, Општина Виница изработи и нова техничка документација за изградба и реконструкција на улиците Страшо Пинџур и Славчо Стоименски во Виница, како и за уште 4 улици во Блатец и Градец. Исто така се подготвува проект и за улиците Раде Кончар, Стив Наумов, Климент Охридски, 4-та македонска бригада, Македонска и Иво Лода Рибар во Виница, како и за 7 улици во селата Трсино, Лески, Липец, Јакимово и Истибања. Општинската организација на Црвен крст од Кочани со своји активности се вклучи во одбележувањето на месецот на борба против зависности. Во тие рамки
Во текот на овој месец спроведе 5 едукативни предавања за учениците од основните училишта Кирил и Методи, Никола Карев, Малина Попиванова и Раде Кратовче. Тема на предавањата беше превенција од болести на зависности. При тоа, учениците се запознаа со тоа што значи зависност, какви видови зависности постојат со акцент на дрогата, алкохолот и никотинот, како и за штетните последици од нивно конзумирање. Исто така на предавањата стана збор и за заштита од зависности. Едукативните работилници ги спроведоа Рената Спасова, Бојана Постолова и Иле Матеничарски, кои се обучени врснички едукатори во Општинската организација на Црвен крст. Во предавањата беа опфатени околу 130 ученици од 4 основни училишта.